45 годишната Јелена Г. загина во сообраќајна несреќа кај Шабац, кога од засега неутврдени причини на неа налетал мотор. Се движела пеш, а мотоциклот го управувал малолетно лице, додека на совозачкото седиште исто така имало дете. Соседи за Блиц велат дека е повредена мајка на 4 деца, а жената починала во болница. Таа работеше цел ден и береше малини. Работниците имале организиран превоз кој ги возел дома. Жената излегла од комбето спроти куќата и додека ја преминувала улицата ја прегазил малолетник со мотор. Како што слушна, тој има 17, а сопатникот 15 години, велат соговорници за Блиц.